Во текот на изминатото деноноќие на подрачјето на СВР Велес е спроведена акциска контрола на возачи кои што управувале под дејство на алкохол. На 7.3. оваа година, во периодот од 20 до 2 часот, на подрачјето на СВР Велес била спроведена акциска контрола на возачи кои управуваат возило под дејство на алкохол, при што биле регистрирани седум прекршоци, од нив три во Велес, три во Кавадарци и еден во Неготино, кои ќе бидат санкционирани со соодветни пријави, се вели во дневното соопштение на велешката полиција. Службениците во изминатото деноноќие казнувале и по основ за неносење маска, при тоа биле изречени 62 казни. 36 припаднале на велешани, 12 во Кавадарци и казнети се 14 лица во Неготино. Против овие лица ќе следуваат соодветни мерки. Потсетуваме дека казната за неносење маска е 20 евра, но доколку се плати веднаш или во првите осум дена, истата се преполовува и изнесува 600 денари.